Денес сме тука за да ве запознаам вас и целата јавност со состојбата во која се наоѓа Основното училиште Александар Турунџев, село Кукуречани, Битола. Имено, ова училиште долги години беше со блокирана сметка. Пред самото одблокирање, долгот на училиштето изнесуваше 17 милиони 450 607 денари или нешто повеќе од 283.000 евра. Денес ова училиште е без долгови, благодарение на заложбите на Општина Битола на чело со градоначалничката Наташа Петровска. И училиштето може да започне да функционира непречено. Покрај блокираната сметка, како училиште се соочивме и со други проблеми, како на пример запуштена инфраструктура. Во таа насока, заедно со вработените, родителите и Општина Битола, се погриживме ова училиште и шесте подрачни училишта, кои што се дел од него, да ги направиме достојни образовни средини. Со општински средства се направени следниве реконструкции. Најпрво во подрачното училиште во село Лопатица се реновирани тоалетите и тоа има замена на водоводната инсталација и плочките. Деновиве се очекува да се санираат и бојадисаат просториите во училишната зграда и некои надворешни зидови во истото училиште во село Лопатица. Понатаму во село Црнобуки е саниран кровот и надворешните зидови, а набрзо ќе бидат санирани и бојадисани просториите во училишната зграда во истото тоа училиште. Што се однесува до спортската сала, успеавме да санираме еден зид, а во тек, поточно во текот на оваа недела, ќе ги бојадисаме ходниците и соблекувалните.